Ей, здраво! Помина доста време од кога не сме се виделе и баш ми е драго што сега се гледаме. Денеска е интернационалниот ден на coming out. Тоест, аутирање како LGBT. Тоест, зависи од тебе како ти се аутираш. Па најчесто тоа е пред почетниот е пред некоја другарка или другар, некој близок човек, ама главниот coming out е оној кој го е најсензитивен и на кого најмногу му се придава внимание, оној coming out пред нашите родители. Тоа е највалидниот. Сакам да кажам, мислам денеска сакам да зборам за во врска со тоа. Како се случи? Па вака, јас бев 23 години и не беше толку трагично и не беше толку драматично. Беше драматично, ама не беше од моја страна. Значи, јас самиот себе си до 19 години не можев да си признам што сум и кој сум. Значи, не можам да кажам дека дефинитивно сум си признал самиот на себе. После 19-та година почнав полека да се аутирам пред мои блиски луѓе и така да си создадам една сигурна зона во која што почнувам да функционирам. Но ете, завршув во универзитетските години и некаде на 21-ва година почнувам, значи, малку појавно да се аутирам во врска со и не толку блиски луѓе, во принцип, и на 23 години, кога веќе сум во љубовна врска, и доаѓа моментот кога тоа се случува. Значи, ти колку и да сакаш да го планираш тоа вака ќе кажам, онака ќе кажам, значи, никогаш нема да излезе така како што си испланирал. Така да тоа беше сосем случајно и моментот беше дека тој мој бивши дечко престојувал кај мене подолго од 3 недели и прашањето беше кога ќе си замине нашиот гостин од страна на моите родители и јас им кажав дека тоа не е само обичен гостин и дека тоа е мој партнер. Во таа една калакурница морам да признам дека моите родители останаа шокирани како да се случило Армагедон за нивните визии и свести. И моментот што нив ги трогнува е тоа што колку јас сум сигурен во тоа што го зборам. Обично луѓето што прават coming out се 15-16 години. Некој порано се осознава себе си и го искажува тоа, но секој сам се одлучува кога ќе го направи првиот чекор. Јас не сум бил спремен тоа да го направам, не сум бил спремен самиот за себе си. Откако сум се спремил самиот себе си, може би не сум имал потреба заради тоа што не сум живеел заедно со моите родители. Но во тој еден момент кога ти заработуваш, не доволно за сам да се издржуваш, но заработуваш, работиш и правиш некоја си кариера. И начинот на кој родителите изреагира, не само моите, не знам било кои родители би изреагирале, доколку вие сте вработен, заработувате сами за себе си. Моите родители во ниту еден момент не се откажаа од мене во моментот како да ја напуштам куќата. Јас повеќе пати сум го правил тоа во текот на тинејџерските години, но не било тоа причината за да било... јас сум во принцип многу бунтовен.
Iako ne izgleda tako, ja sam mnogo su tinejdžerski duh i sve ušte sam na tinejdžerski, vo tinejdžerski duh, iako sam na svojite 26 godini. Buntoven sam i sakam da se boram za svojite prava, bez razlika da li je se za LGBT ili ne se za LGBT, ili se za pravata na rabotno mjesto, ili se za ravnopravnost vo domot, ili se za ravnopravnost vo bilo koji aspekt. I se случи тоа што се случи, моментот беше што имаше од една позитивна, или као ние сме домакини сакаме гости, од момент да не сакаме гости од тој тип. И така да, ама јас веќе во тој момент знаев дека нема смисла, пошто такви се условите, знаев дека нема смисла да се... Едноставно сакав да излезам од дома, се чувствував доволно зрел да почнам сам да живеам и да се грижам за себе си, која е една голема благодет. Јас од секогаш сум бил самостоен во извршување на своите обврски, значи од секогаш, од прво деление, буквално сум сакал да си ги пишувам сам домашните, да си ги препремам сам сите книги и сите обврски што требало се направат и сите плюс активности кои што требало да се извршат. Значи јас сум имал некое си од прво до четврто деление, да речеме, повеќе ангажмани во аматерски представи и никој не се грижил за мене кога јас ќе одам, каде ќе одам, во колку ќе одам и зошто ќе одам, колку ќе се задржам. Сам се грижеле, но не ме подсетувале како сега ти треба таму да одиш, тоа треба да направиш, сумител на латино танци. Се сеќавам на периоди кога во паралелно две представи сум спремал, мислам сум бил вклучен во две представи, така да самостојноста е од секогаш била вклучена кај мене и знаев уште од многу рана возраст дека не планирам да живеам со моите родители за секогаш, како тоа, мислам, тоа се случува во Македонија на многу места. Тешко е, финансиски е, речи си, невозможно со нашите македонски плати, ама навистина е голема благодата да се создадеш твој дом во кој ти како една индивидуа на твоите 23, 4, 5, 6 години, 7 и 8, кога и да започнеш, моментот да си создадеш твој дом и твои правила. Мене тоа ми е важно. Ако некому не му е, мене ми е окей. И тој моментот и знаев дека тоа ќе се случи, многу брзо потоа заминав во Унгарија и работите се, нели, стабилизира и сето тоа, но тоа е тој моментот што јас сум среќен дека моите родители изреагира на начин да ме заштитат мене како нивно дете и да не сакат да ме истерат од дома. А друг момент е едното неприфаќање на таков каков што сум и моментот како немој на другите, што ќе кажат луѓето и така натаму, ги имаше тие моменти. Значи, минував предходно ни седен малку потежок период од колку што си замислував, и уште ми е тешко да се искажувам до оној степен до кој што се искажував предходно. Се надевам дека ова ќе го надминеме, но ева со ова видео ве пробувам да се видиме пак и да направиме уште многу видеа. И ако ви се допадна мојот coming out story, турете лайк, поставете некое прашање или едноставно не направете ништо.